Со оглед дека секојдневно добивам голем број на пораки и прашања од страна на луѓе кои што изнајмиле стан или нудат стан за изнајмување, така да сега ќе направиме една кратка, она кој што би ми оставил најголем впечаток, а мислам дека ќе добиете сите вредност на тоа. Добив прашање: „Александар, имам проблем со сопственикот на станот, треба да се разложам со станот, а ми бара да го искречам и да го исчистам.“ Ако оваа ситуација не сте договорени на сам почеток, добивате кречен стан, исчистен стан, вие во оваа ситуација веќе е проблем. Така да овие работи треба да се дефинираат на сам почеток. Сега само спогодбено може да разговарате доколку не идете на разбирање, окей, а за следна ситуација ќе знаете. Добив прашање исто кое што доста често е во делот на премештај на самиот инвентар внатре. Вика: „Александар, имам проблем со сопственикот, не ми дозволува, изнајмив стан, не ми дозволува да правам премештај на инвентарот, да бушам слики на зид и слично.“ И ова е нешто кај што мора да го договорите на сам почеток. Не сите сопственици на станови се расположени да прават отстапки во овој дел. Така да, седнете на сам почеток, кога гледате станови, кога разгледувате, направите муабет дали им одговара во иднина да направите друг распоред, да ставите слики на зид или слично. Тогаш веќе од сам старт ќе знаете дали може или не може. Ако не може, ќе барате друг стан, ако може, сте направиле добра ситуација и ќе немате непријатности во тој дел. Доколку ви треба друга информација или имате некој предизвик, може слободно да ми пишете.